Твой ордан и вмешающийся Тебе, Господи, Троичество явися поклонение, Родителе Бога, свидетельство ваше Тебе, возлюбленого Тя Сина именюя. 29-годишниот Николај Акимовски, кој за себе гордо кажува дека е само охријанец, ја прекина доминацијата на варошани и го извлече крстот од осветените езерски води. Овој млад човек, кој за големиот христијански празник Богојавление се капи од 15 годишна возраст, обидувајќи се да доплива до чесниот крст, ги претекна останатите капачи. Секогаш е тешко да се капиш на ладни води, ама, ете, желбата да се вати крстот е поголема од него тешкотиите. Здравие, среќа, напор да ги прогрес во сите полиња, љубов, убајни, свадби, дечина и тоа е тоа. Амин. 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 Од Охрисове, со Хриѓане. Даније, крштајуши се Тебе, Господи. Како никогаш досега за големиот христијански празник Богојавление во осветените езерски води скокнаа стотици капачи, кои дојдоа од сите градови на земјава, но и странство, во надеж дека светиот крст ќе се најде во нивните раце. Бог се јави, до година се надам дека уште ќе се фрлам за крстот. По први се го пробиме тоа за здравје, чисто за здравје и за среќа со верба во Бога. Колку души дојдовте тука? Па едно 5-6 души се фрлавме за крстот, втора година. Нити ниската температура на водата од 8 степени не ги поколева капачите да си ја пробаат среќата. Екипите на Црвениот крст задоволни од тоа како протече манифестацијата. Све помина во најдобар ред, две помали интервенции на излекување на две деца кои што беа премрзнати и неколку интервенции на медицинските екипи од посекотини. Древниот тропар во Јордание од утринава одекнуваше низ калдрмисаните улички на Охрид. По символичното капење во водите, кое значи духовно раѓање, верниците се покрстуваа мијејки се и налевајки од езерската вода која ќе ја понеса дома. Домакинките пак приготвуваат рибја или шкембе чорба. Се собира на софра целото семејство. Ова е најсвечениот и најсветлиот празник во христијанството. Јас сум горда и среќна од Прилеп сум. Дојдов специјално по повод на овој свечен и стварно божанствен ден. Пресрешна сум и среќна што Охрид ја да продолжува ова традиција. Ова езеро да го просветли, да стане уште побогато и по-посетено. Како Охриѓани ќе се напиеме топла ракија, ќе касниме пача и така. Гледам вашето девојче маличко, му бранивте да се капи поради студа? И лани исто се искапи. 12 години има желба и беше, мислам дека е убо. Какво е чувството да се капиш на ова ладно? Па не е баш ладно, мислам кога ќе влезам во вода е како се стоплам, некако много, много чудно чувство и убо ми дат. Много е убо, како да речем, много е убо. Па не знам како убо ми беше да го доживеам јас тоа нешто. Полнавте вода? Да. Да. Затоа што е осветена. Ќе пиеме на сабајле, на гладно. И за здравје и за берикет. Со желби за добро здравје и среќа, градоначалникот Пецаков на фаќачот му подари осветена икона и крст изработен од филигран. Тој упати празнична порака и до своите сограѓани. Посакувам здравје, среќа и успех не само на фаќачот на крстот, туку буквално на сите охријани и на цела нација и посакувам една просперитет на 2024-та, токму така како што наликува, не за друго, затоа што друга опција и друга татковина немаме. Охрид буквално живее за овој ден, бидејќи фрлањето на крстот е традиција која се негува од памтивек. Охрид, центарот на православието, на овој голем христијански празник денеска блеска со исконска убавина. Градот е полн со гости и годинава се одржа групно крштевање во водите на Охридското езеро. Убава традиција која започна пред 14 години.